Надворешната канцеларија за криминалистички работи Кочани до Основното јавно обвинителство поднесе кривична пријава против Љ.П., 63 години, од Кочани, поради постоење на основи на сомнение за сторено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување по член 353 став 1 од Кривичниот законик. Тој во својство на службено лице, градоначалник на општина Кочани, со искористување на својата службена положба ги пречекорил границите на своето службено овластување, така што на 6.12.2021 година за прв пат го именувал С.З. за вршител на должноста директор на Средното општинско училиште Гошо Викентиев и продолжил да го именува по трети и четврти пат, иако бил должен да знае дека лицето кое го именувал не го положил испитот за директор во законски утврдениот рок од една година и не ги исполнува условите за вршење на должноста. Со наведеното дејствие пријавениот постапил спротивно член 93В од Законот за средно образование и му овозможил на лицето да се стекне со противправна имотна корист во вкупен паричен износ од околу 63.552 денари, соопштија од МВР.